Денеска разговор со двајца пратеници во фокусот уставните измени, седницата, првата седница Собраниска веќе е закажана за 18 август. Во студиото мои соговорници и пратениците Дарко Каевски, СДСМ, добар ден. Добар ден, благодарам на поканата. Миле Левко, ВМРО, ДПМН. Добар ден, благодарам на поканата. Ај прво една оценка околу тоа како го поминавме Илинден. Мислам дека за прв пат изминатите години опозиционерот Мицкоски се појави на Мичкин камен, Левков, така? Така, со аплаузи беше дочекан, со овации. Ги видовме снимките. Сакам малку суштината околу пораките. Премиерот Ковачевски од Скопје, повторно од Скопско Кале, бара поддршка за уставни измени. Председател Пендаровски вели дека сме пред одлука за четврта илинденска европска Македонија или ќе се одлучиме за емигрантска Македонија. Мицкоски повикува за заштита на идентитетот преку едно национално единство. Какви пораки испрати еве државниот врв, какви пораки испрати опозицијата, дали може да почувствуваме можеби некое единство и дека лидерите се наиста бранува должина на еден ваков значаен ден? Тие пораки кои што се пратија во текот на изминатиот вчерашниот ден по повод 120 години од Илинден, се оние пораки апсолутно кои што мислам дека граѓаните добро ги знаат и мора тие пораки и понатаму да бидат пораки кои што ќе бидат праќени до граѓаните, и секако тоа е начинот на кој што треба да се функционира, односно пораките дека нашата држава мора да проложи со поевропскиот пат, се пораките кои што се важни за државата, затоа што е тоа нешто што им го должиме на граѓаните, нешто што го имаме ветено, и токму во таа насока беа и пораките и во делот на поддршката на опозицијата, и добро е што на еден ваков голем празник и опозицијата учествуваше, односно лидерот на опозицијата на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски се појави на еден од настаните организирани од владините институции. Тоа значи дека пораката која што ја праќаме добра, но треба да продолжи во истата насока, односно опозицијата треба да ги поддржи уставните измени и со тоа да ја направиме целата слика дека во оваа држава сите политички партии кои што мислат добро на државата се обединети и можеме заеднички да одиме налик на она што се случуваше во Хрватска, каде што опозицијата и позицијата беа на иста бранова должина во делот на евроинтеграциите на државата, и видовме дека тој пример заврши успешно за кратко време. Токму тоа, доколку тој пример го пресликаме во нашата држава, верувам дека до 2030 година ќе го завршиме евроинтегративниот процес и дека нашата држава ќе стане полноправна членка на Европската унија. Така да, тоа се пораките кои што се праќаат и буквално се наоѓаме на крстосница каде што треба самите да одлучиме дали ќе продолжиме напред или ќе се вратиме неколку чекори назад или ќе бидеме изолирани како држава, и затоа се сите апели и повици до опозицијата дека време ситното политиканство да го остави на страна, калкулациите, и доколку стварно мислат добро на државата, доколку стварно се на онаа линија која што ја кажуваат дека се за Европската унија, дека ќе ги поддржат во собранието и заеднички ќе продолжиме напред. И со тоа заслугата ќе биде, со тоа заслугата ќе биде на сите политички партии, на сите лидери кои што се во целиот овој. Невообичаена беше таа слика, го видовме лидерот партиски заедно седнат со владините представници. Ова го зборувам во позитивен контекст, се разбира. Па да се навратиме на пораките, нели, кои беа испратени, кои беа испратени во текот на вчерашниот ден, ние нели ги проследивме пораките. Присуството на председателот на опозицијата, на професорот Христијан Мицкоски, покажа за големата народна поддршка која што ја има, односно поддршката практично од целиот народ опозицијата. Меѓутоа би се навратил на чествувањето и на пораките кои што ги испрати државниот врв, оние кои што нели се предодредени да ја водат државата. Еве, втора година како неизбраниот премиер ја води државата. Ако добро ги следевте вчерашните пораки, ќе видевте како не се зборува за суштината, упорно се избегнува суштината. Тој јас ќе го цитирам, тој зборуваше за правично, за подобар животен стандард. Еве, знаете во собрание дека имаме даночна реформа со која што се зголемува ДДВ-то на цената на прехранбени производи.
Парадоксално е да зборувате за подобар животен стандард во исто време да ги зголемувате цените на делот основните прехранбени производи. Зборува за правда и правичност, гледате што ни се случува со правдата. Од друга страна, председателот на Бугарија Румен Радев го честиташе Илинден на председателот Стево Пендаровски му го честиташе како да му е именден и притоа кажа дека тоа е во стање во кој што се ослободени бугарите во Македонија. Односно, никој од државниот врв не зборуваше за најгорливите проблеми кои што ги имаме и се случи уште една замена на теза, односно се дрзнаа да зборуваат за политички одлуки. И Ковачевски, замислете, политичките одлуки за измена на уставот кој што беа нели проевропски, сега успеа да ги поврзе и со аманетот на илинденците. И она што мене ме загрижија, верувам треба да ја загрижи јавноста, зборуваше и народната волја успеа да ја претвори во отпор. Волјата на народот ја претвори во отпор, во еден дел одговорот рече постои внатрешен отпор кој што ќе бил поразен. Разбирате дека тоа не е реторика со која што треба да славиме еден државен празник. Јас се согласувам за повиците за заедништво, меѓутоа треба да зборуваме за најгорливите проблеми, за корупцијата, за проблемите во судството, за намалениот животен стандард и за проблемите кои што ги имаме со негирање на македонскиот народ, македонскиот јазик и македонскиот идентитет. Тоа е вистинскиот пристап кон еден ваков многу значаен македонски празник. Поентата, ако заврши колегата, поентата во која што говореше и председателот на државата и председателот на владата во текот на изминатиот ден, беа дека сите предуслови се исполнети, пред се оние предуслови кои што и очекувања кои што ги имаа граѓаните, во делот на црвените линии, во делот на декларацијата која што гласавме во собранието сите политички партии, тоа се во делот на јазикот, идентитетот и посебноста на државата, сите тие предуслови се исполнети, односно се заштитени, и не само што се заштитени, се унапредени. Дополнително на тоа и условите кои што ги имаше од лидерската средба Христијан Мицковски, и тие се исполнети. Впрочем, гледаме како добиваме дополнителни гаранции и признавања, гледаме дека е предложена и декларација во Сенатот во Соединените Американски држави и многу дејствувања на нашите партнери, кои што се во насока да ги заштитат нашите црвени линии и ги заштитуваат, секако и заеднички со нас како влада, и тоа се дополнителни гаранции дека предусловите се исполнети. Се што побара опозицијата е исполнето и сега доаѓаме до момент каде што треба да гласам. И ако ги земете уставните измени, односно предлог текстот на уставните измени, јас не слушнав, не видов некоја политичка партија кој што е против, некои најголемите противници на сето ова, да најде некоја замерка во предлог текстот на уставните измени. Да рече ова е не е добро, не знам што се случува. Единствениот изговор кој што имаме од опозицијата е се со цел овој процес да не се заврши, во интерес на некои други држави или во интерес на не знам каков интерес, но важно е доколку она што го говорат цело време дека се за Европската унија, дека сакаат да видат државата напред, да видат дека сите услови за да се продолжи патот, сите оние предуслови кои што ги има се исполнети, и време е да гласаме за уставните измени, и време е ние сами да се одлучиме за европскиот пат на нашата држава. Дојдевме до момент каде што од нас зависи дали ќе продолжиме или ќе се вратиме назад или во некоја изолација. Ајде, веќе влеговме во суштината на уставните измени. Левков, ова е добра поента. Навистина ние како новинари не чувме некоја сериозна забелешка во однос на предложените амандмани за уставни измени. Таа реторика сега зборува, ајде малку да ја расчистиме, бидејќи тајмингот ќе дојде и ВМРО ДПМН ќе треба да го покаже и да застане за дона што до сега го говори, дека нема да подржи уставни измени под бугарски диктат. Така. И последната конструкција е со вакво фолирање, ако ги ставиме во контекст, депонираните оставки на министрите на ДУИ. Ајде сега да се навратиме чекор на назад, ако ги немате чуено нашите аргументи, барем ова што го кажа колегата Кајевски, го имате добро слушнато, уште кога се менуваше уставното име дека ова е постен... Суштината за уставните измени, таа реторика имаме слушнато многу одам. Добро. Сега повторно ви кажуваме изразите кои што ги користат, а тоа е прозор на шанса, window of opportunity, дека ова е последна шанса, дека се наоѓаме на раскрсница, и дека се исполните сите услови, практично се лага. Значи, не станува збор за крстосница, станува збор за кружен тек, а оваа промена на уставот повторно не внесува во една слепа улица од која што нема излез, има бесконечно преговарање. Зошто?
Зошто ги спомена вчера пораките? Зборуваше неизбраниот премиер за кохезија. Каде беше кохезијата кога се договара овие уставни измени? Ако вие имате нешто што е наречено француски предлог, а дојде како резултат на преговарање на истите оние, истиот оние кои што сега ја дава оставката, и вие знаете дека во таа преговарачка рамка промената на уставот е една од појдовните првите точки. Тој колегата Кајевски ги каже исполнети се сите услови. Еден од условите беше промената на уставот да дојде по ратификација, по влез на Македонија во Европската Унија. Ако станува збор за толку важен чекор кој што треба да го направиме во ред, да го направиме, меѓутоа тоа да биде во момент кога ќе завршиме со преговарањето и ќе влеземе во Европската Унија. Да не ве подсетувам дека во самата преговарачка рамка, веднаш после промената на уставот, се годишните прегледи кои што треба да го почитуваат членот 12 од договорот за добрососедство и пријателство меѓу Македонија и Бугарија, таму се наоѓаат заедничката комисија. И сме го кажале тоа 1000 пати. Ќе дојдеме на пример до едно поглавје како што е поглавието за образование кој што најлесно се отвара и се затвора, ние можеме да влеземе во бескрајно вето. И ќе се навратам на тоа дека, еве ги споменавте оставките, министрите не учествуваат во процесот на менување на уставот, затоа што процесот на менување на уставот според деловникот му припаѓа на собранието и на народните избраници. И сега оној кој што себично ја водеше во едно затворено трио, триото е Османи, Маричич и Ковачевски, кој што договара и практично го договара и дадоа согласност за францускиот предлог, сега тој повторно се обидува да влијае, па се игра со оставките. Министрите ја добиваат довербата од собранието, ја добиваат со одредена цел, а тоа е да си ги вршат работите во рамките на своите министерства. Османи целосно потфрлајки во министерството кое што работи, гледаме какви пораки ни испраќаат соседите, се обидува со својата оставка да влијае на собранието, односно ја користи функцијата за остварување на нечии туѓи интереси. Сметам дека ова се несилни, туку непобитни аргументи. Прво, викат, велите да се вратиме чекор на назад, жално е што ВМРО-ДПМНЕ има таков начин на функционирање, цело време кога сакате нешто да направите, вие сакате да се вратите на назад, и тоа го видовме кога владеевте 11 години, само чекори на назад, никако напред, еднашка не ви текна некој чекор да направите или некоја политика која што ја движи напред. Велите, каде бевте кога започна се? Ние во секој процес, абсолютно во секој процес. И сега, и предходно пред година дена кога се носеше европскиот предлог, и кога гласавме собранието, ја повикувавме опозицијата. Јануари 2021 година, вашиот портпарол на пресконференција на прашање дали ќе учествувате, нема да учествуваме работни групи. Потоа имавме средби со сите представници, односно сите лидери на политички партии, кај што ги повикувавме и ги запознавме со целиот процес. Исто велевте, нема да учествувате. Направивме лидерска средба, на кој што буквално ви беа понудени одредени работи, односно да бидете дел од владата, 5 министерски места, па дури премиерското столче ви беше понудето, па вие велите добро, за тоа ќе размислиме, но да биде дуи како предуслов, дуи да биде надвор од власта, и тоа ви беше исполнето. И сега велите, ма не е се исполнето. Што не е исполнето? Велите со одложено, да, до одржување на втората меѓувладина седница. И се тоа го говорите во време, кога треба да продолжиме напред и барате причина дополнително, се фаќате за збор, за два, ги превртувате зборовите, лажете и се правите само за да не продолжи државата напред. За волја на вистината не го правите тоа. Сите има и политичари, односно представници на ВМРО-ДПМНЕ, кои што поинако размислуваат, и тоа го гледаме секојдневно, дека не сите се на иста бранова должина. Видовме дека Христијан Мицкоски во еден момент го смени, па потоа повторно ретерираше, се враќаше по лидерската средба, па кажа вака, кажа така, и тој таа промена на ставовите го гледаме континуирано. Во одреден момент беше за добро за државата, односно по завршувањето на лидерската средба, па повторно видовме ретерирање кој штети на државата. Дајте еднашка договорете се и кажете еднашка и направете нешто добро за државата. Девков, ве молам кратко само. Еве оставките на дуи повторно ќе ги споменам. Сега ние збориме правнички, може да ги анализираме. Бидејќи има толкување од експертите дека правно нашите закони не познаваат условени оставки на министри и така натаму. Но суштината на овој потек треба да биде политичка порака како одговор на едно од барањата на ВМРО-ДПМНЕ дуи да не биде дел од власта како еден од условите што ги поставивте. Оваа политичка порака како исполнување на еден од вашите услови. Во најава Ковачевски денови изјави, еве подготвени сме, на влада ке разговараме за отстапување на 5 министерски места.
Опасно е ова играње со тези замена на тези на зборови, тоа најпрво извинете, мора да му реплицирам на колегата Кајски, која ќе каже сите услови се исполнети или бевте поканети. Себично и надвор од очите на јавноста се одвива овие преговори и вие сте свесни, новинарите, јавноста, самиот француски предлог дури не беше објавен, се криеше 2 до 3 дена, потоа беше објавен на страницата на владата и беше достапен само на англиски јазик и сме свесни за таа реторика на Зоран Заев кога велеше ако знаат граѓаните за што гласаат, ќе им биде непријатно. Така да, ја знаеме таа реторика на двојна игра и на двојни аршини, а условите и предлозите кои што ги даде на председателот на ВМРО ДПМН и професорот Христијан Мицковски на лидерската средба, беа многу јасни, беа два предлози. Едниот дуи да излезе од влада, другиот беше да добиеме меѓународни гаранции и устава да биде променет со влегување на Македонија во Европската Унија. Видовме како Ковачевски, кога отиде на посета во Германија на пресконференција, самиот тој кажа дека нема подобра преговарачка рамка, односно добре, како се бори за да не се промени таа преговарачка рамка, така да опасна е ова замена на тези, а сега ќе дојдам и до министрите. Министрите го добиваат својот, значи зборуваме за легитимитет, народните представници својот легитимитет изворен го добиваат од гласачите, од избирачите на непосредни избори, непосредно гласа, а мандатот на министрите го добиваат преку избраните представници, станува збор за посреден мандат. И кога добивате вие како министер одреден мандат, вие го добивате со одредена цел. Целта на вашиот мандат не е со него да тргувате и да се пазарите и да се повикувате на лидерската средба. Зборуваме за процедури, за технократски дел од приказната. Јас зборуваме за суштина. Јас за политичката порака зборувам. Бидејќи и од Кајва се држеа пресови по ставките дека Дуи Сова е подготвена, ќе оди во опозиција, да испратиме во опозиција. Дали партијата фолира и блефира или на вистина има контекст во кој што таа може да напушти владата? Па дури вели Артан Груби, подготвени сме на привремена влада без премиер Албанец. А со самото тоа, по лидерската средба и сами сте свесни дека исчезна премиерот Ковачевски, го немаше. Постоеше време кога тоа истото абсолютно требаше да биде договорено. Исчезна сега колега Кајски, да бидем искрени. Апсолутно. Што се случува? По оставките вие ја презедовте улогата и изнемувате портпароли на Дуј. Од вашиот прес центар имате прес конференции на кои што се објаснуваат оставките на Дуј. Која е таа симбиоза и која е целта на таа симбиоза? Се знае. Криминал и корупција, тоа е крајната цел. И сите проевропски ваши, целата проевропска фразеологија која што се користи, е зацкриена позади бизнис интереси на одредени бизнис елити. Ама тоа е вистината. Кога ќе излезете пред јавноста, ќе кажете кои се вашите услови за да гласате за уставните измени, и кога тие ќе бидат исполнети, кога ќе добиете буквално афирмација на вашите барања, затоа што беа исполнети. Па затоа велиме и сега ние велиме дека се исполнети и велиме сега немате причина да кажете зошто нема да гласате за уставните измени. Затоа јас и на почетокот кажав: еве, ако имате забелешка на текстот, затоа што е неслушнат ниту еден ваш аналитичар, познавач на, не знам, на уставно право и на ред други работи, суштината политичката е за да рече оваа реченица не е добра во уставните амандмани. Ако гледаме дека нема проблем со текстот за уставните амандмани, ако гледаме дека нема проблем во делот на исполнување на вашите услови и во делот и на гаранциите, видовме дека излобиравме како влада наши сериозни партнери како Германија да донесе резолуција во Бундестагот, сега ве поднеси Сенатот во Соединетите Американски држави, тоа се јасни гаранции. И вие велите да, тоа добро се гаранции, али пак нема да гласам или не знам, не се исполнети до крај. Што не исполнети до крај? Бидете еднашка. Одважете се и бидете прецизни и концизни. Немој да блефирате и немојте да кажувате разни политички флоскули, кажете овој, не знам, ова не чини или ово. Бидете и на крајот од денот граѓаните очекуваат и кажете не сак да кажете некогаш и не сакаме да гласаме од инет. Затоа што очигледно тоа што го гледаме од ваша страна е дека или од инет или заради потребите на некои други држави не сакате да се гласа, заради потребите на некои држави, политички структури или поединци кои што и не мислат добро на државата и кои што не сакаат државата да биде дел од Европската Унија, затоа што тоа е единствениот изговор кој што може сега да го кажете. Затоа што блефиравте или баравте нешто и тоа ви е исполнето и сега пак доаѓаме до една точка, па не е исполнето. Па не знам дуи вака, па не знам дуи така, па вие сте, не знам, портпароли на дуи, па на ова, и тоа не води никаде.
Тоа не води никаде. Зашто не води никаде? Само кратко, само која е вистината? Вистината е дека тоа што го баравте, го исполнивме. Вистината е дека вие немате, имате ли забелешка на текстот на уставните амандмани? Еве, по илјади. Не ве прашав конкретно. Вие ме прашувате дали имам забелешка. Еве ви кажувам. Промената на уставот како прв услов за започнување на преговорите не ја води Македонија на европскиот пат, затоа што е повторно вашиот Османи договори правна креативност кога станува збор за Македонија. Повторно имаме едно национално понижување, немаме никакви гаранции дека тоа ќе биде последниот услов. Дали се разбира? Дали се разбирам? Илјада пати ви го кажав. И она што го правите, вие набарање на други држави. Вие не сакате да го слушнете својот народ. 80% од граѓаните се против ова кој го правите вие. Имате неизбран премиер, имате неизбран председател на вашата политичка партија. И вие упорно зборувате дека не сте ги добиле пораките. Како да ви ги испратиме пораките, господине Каевски? Кажете како да ви ги испратиме пораките? Испративте пораките на погулаби после лидерската средба пораките и вашите испратени, не дозволуваме уште едно понажување за вашите бизнис интереси. Не, и тоа треба да ви биде јасно. Мислам дека се вртиме во круг. Да, одиме, одиме на конкретни прашања, се врти во круг и бара начин како да ретерира и да се излече од ова и секојдневно гледаме промена на ставови кои што не се дојат. Па може би бараме начин Македонија како да излечеме од оваа ситуација во која влегуваме. Значи, целата оваа риторика ја слушаме еве изминатава година денес, се мачиме сите, но 18 август е закажана собраниска седница со точка на дневен ред потреба од уставни измени, од правење на уставни измени. Во таа фаза за усвојување на дневен ред разговаравме пред да влеземе нели во студиото, деловнички е потребно просто мнозинство. Но веќе следната фаза ќе треба во третиско загласење. Каевски, свесна е владата, јавноста сите дека во овој момент математички потребното двотретинско мнозинство за гласање на уставни измени го немате како владеачка гарнитура. Како се влегува во овој процес, а процесот ќе почне. Значи ние уште на крајот на минатата година, кога ВМРО-ДПМНЕ велеше дека оваа година ќе биде година со ново парламентарно мнозинство и со предвремени избори или не знам што, уште не, ние велевме дека оваа година ќе биде година на уставни измени. Влегуваме во процесот онака како што треба, транспарентно. Јавноста и граѓаните се запознаени за секој чекор од постапката уште од самиот почеток и така ќе ја водиме. Како што најавивме дека во месец јули постапката ќе влезе во собрание и секако согласно на тоа беше закажана и седница на 18 август на која што ќе се гласа потребата за уставните измени на таа на како што кажавте вие за дневниот ред се потребни просто мнозинство 61 пратеник но подоцна ќе треба за потребата да се изгласи со 80 пратеници верувам дека ќе имаме добри аргументи и тези и ќе имаме добри говори во делот на кои се придобивките од целиот овој процес и зашто е добро и да се изгласа целиот да се изгласаат уставните измени и од друга страна дека не губиме ништо како македонци и како сите народи кои што живеат во државата дополнително на тоа ги пропишуваме и бугарите и црногорците и хрватите и останатите оно колку што се по последниот попис и дека граѓаните не губат ништо и оние лаги кои што ги пласираше опозицијата во делот и на идентитетот, јазикот и се останато, паѓаат во вода, така да граѓаните се свести. Дополнително тоа ја очекувам дека ќе има гласање и од тука апелот е до опозицијата дека времето е кратко, веќе 15-ти на дена е од денеска, дека доколку се за граѓаните треба да гласат за уставните измени и да застанат на овој европски пат и токму на таа седница ќе го видиме лицето на опозицијата и целото она променување на ставови ќе заврши во тој момент. Јас верувам дека ќе има 80 затоа што е добро за државата, затоа што граѓаните го очекуваат. Верувате на прашањето од каде ќе се обезбедат тие гласови? Факт е дека опозицијата мора да гласа за да го имаме. Да го имаме потребното двотретинско мнозинство, односно да ги имаме 80 пратеници, без опозицијата тоа не е возможно, така да повикот и апелот е до опозицијата. Они се тие кои што треба дополнително да одлучат во која насока и во кој правец сака да видат државата, дали да се врати назад, дали да се одвои нашата држава од Албанија по европскиот пат, како што тоа се случи пред не знам колку години со Хрватска и сега гледаме каде е Хрватска, а ние каде сме во тој европски пат, или ќе одлучат да гласат, да дадат афирмација за овој процес и час поскоро да ја видиме нашата држава интегрирана во Европската унија. Така да, апелот и повиците се до опозицијата.
Добро. Доколку сметаат дека не треба државата, честно е предвидените да кажат не сме ние за Европа, имаме некоја друга алтернатива, но сето останато се празни флоскули. Добија буквално од сите европски лидери дека ова е таа преговарачка рамка и од ова подобро не може да се добие. И афирмација е тоа што некои наши соседни држави имаат плюс поглавја во делот на европскиот пат. Едно поглавје повеќе има Србија. Така да, мислам дека и пораките кои што ги добивме и од европските лидери е дека не може да има репреговарање на преговарачката рамка и не може нешто да се добие подобро. Лажна илузија е ставовите кои што ги има опозицијата пред неколку месеци, дека они ќе го репреговараат процесот, дека не знам, ќе добијат подобра преговарачка рамка, а на крајот од денот видовме дека они не можат ни своите сестрински партии да ги убедат во Бундестагот да гласаат за резолуција која што ги заштитува македонскиот јазик и идентитет и култура. Кратко ми е времето за оваа емисија, Левков. Па демократско будење на колегата Каевски го кажа дека овој процес не може да тече без ВМРО ДПМН. Едноставно политичка партија која што има 41 пратеник не може да биде фактор кој што договара менување на уставот на начин на кој што беше договарано. За жал, гледате јавноста како беше во изминатите 14 месеци секојдневно манипулирана дека мнозинството ќе биде обезбедено. Самиот начин на преговарање, нивниот пристап ќе ги доведе до едно демократско будење, меѓутоа факт е дека промената на уставот доаѓа како барање на дворешна држава, на дворешен фактор. Тоа што се случува со промената на уставот не е барање на нашите граѓани. Нашите граѓани бараат правда, пристап до правда, подобра економија, подобро функционирање на правниот систем. Сега прашањето е зошто СДСМ и ДУИ се тргнати во тој поход во кој што ни убедува дека нема да добиеме подобри услови, зошто се слушавте изјавите луѓе цела Европа овде. Меѓутоа станува збор министрите за надворешни работи, колега Каевски. Министрите ви кажа дека подобро се вистаже да. Министрите за надворешни работи по секоја логика на нештата разговараат со оние кои што се носители на извршната власт, оние кои што ја представуваат владата. И сето она кое што ќе биде подпишано мора да има континуитет затоа што така функционира светот. Она што се случува, е целосен пораз на македонската дипломатија водена за жал од Османи. Вие тоа добро го знаете. Жално е тоа што сега на крајот имате едно демократско будење и се освестивте дека овој процес не може да продолжи без опозицијата. Левков, ајде молам, сакам да прашам информација. Имате некој партиски став околу седницата на 18-ти ќе дојдете, 10 дена деловнички е расправата по претресот, каков е планот на ВМРО-ДПМН? Па видовте како од усвојувањето на овој француски предлог до денески измина 14 месеци во кои што ги искористија за ширење на такви дезинформации, имаат 6 и фалат уште 4, последните изјави на Бујар Османи дека им недостасуваат уште 8 пратеници. Ние сметаме дека на 18-ти ќе биде отворена седницата, ќе биде усвоен дневниот ред затоа што е потребно просто мнозинство и според членот 197 од деловникот за гласање за потребата за отворен уставот е потребно квалификувано мнозинство или двотретинско мнозинство или гласот од 80 пратеници. Тоа е практично првиот браник и првата брана со кој што ќе се судри ова владеачко мнозинство на СДСМ и ДУИ. Очекуваме дека спикерот Џафери ќе се повика на членот 165 од деловникот и по завршувањето на расправата ќе го одложи гласањето на неопределено време, со што ќе покажа дека не станува збор за европска агенда, станува збор само за бизнис интереси. Се навраќате на нас, повторно велите 14 месеци. Како се навраќам назад кога зборам за 18? Се јас ве сослушав. Велите 14 месеци, не знам, се ширело лаги дезинформации. Помина нешто повеќе од година дена, година и некој десетина, 20 дена, од гласањето во Собрание. Единствените лаги, празни флоскули, дезинформации и шпекулации, кои што пропаднаа во вода, се тие кои што вие ги пласиравте, односно дека македонскиот јазик исчезне, дека ќе биде со фусноти, дека идентитетот не знам што ќе биде, дека не знам што ќе се случува, дека ќе има бугаризација, асимилација и ред други празни флоскули кои што пропаднаа во вода. Рековте дека од 19 јули 2022 година, од која се изгласа заклучоците во Собранието, дека сето тоа ќе настане. Но видовме што се случи. Гласањето на Frontex за македонскиот јазик, дополнителна афирмација во секој аспект. Дополнително, буквално сето она што го кажавте, имаше демант од страна на случување кој што се случува и во Европската Унија и од наши партнери, држави, кои што дополнително ги признаваа овие работи. Така да, единствените
кои што лажат, шират дезинформации и празни флосколи, беа ВМРО ДПМНЕ, вие во собранието ширевте паника и тие проценти кои што се повикувавте се во тој момент затоа што ја дигнавте толку високо топката, толку не сакавте да продолжи, односно толку не сакавте да добиеме преговарачка рамка и да ги започнеме преговорите со Европската унија, не сакавте да започне скрининг процесот, што се обидувавте на секој можен начин да кажувате лаги, шпекулации, да внесувате страф, немир и вознемиреност кај граѓаните, само со една цел. Тој процес да заврши. Односно, да, тој процес да не започне. Така да, единствени кои што шират лаги сте вие, и верувам дека тие лаги дополнително ќе паѓаат во вода како што ќе продолжи процесот, дека сето она што говоревте ќе падне во вода. Кратка реч. Нема бугаризација, да, нема асимилација, има само помош од Европската унија која што ја добиваме буквално наречеме на месец, два, три, кој што ја изгласува Европската комисија, кој што е за справување со последици од кризи, кој што е во насока на развој, и тие се пораките кои што ги праќаме. Дали сакаме да бидеме дел од Европска унија, да бидеме дел од едно семејство кое што е просперитетно, или сакаме да се враќаме во некои мрачни времења изолација, ќе одлучите вие како политичка партија. Да, Левков, кратко рековте и одам со последно прашање. Извинете, меѓутоа мора реплика, премногу често го употреби зборот лажа за на крајот да заврши со европските фондови. Каде завршуваат европските фондови? Треба да ви каже вашиот Бојан Маричич. Видовме како ОЛАФ, агенцијата за измами за користење на европските фондови, од 36 истраги 18 отвори за Македонија. Знаете кој е координаторот и кој е одговорен, како се планираат, како се трошат тие пари? Истиот тој што ви го договара европскиот пат. Дали знаете вашите коалициони лидери и партнери како купуваат трговски центри нивни внуци? Дали знаете кои ви се обвинители и кои ви се суди во оваа држава? Немојте да го замајувате народот. Немојте да ме прекинувате. Немојте да ме прекинувате кога зборувате за. Немојте да ме прекинувате, бидете коректен. И ги користите тие зборови како лажење. Ги лажете секој ден на секоја седница. Лажете кога зголемувате ДДВ за храна. Лажете кога бирате уставни суди. Лажете кога бирате и гласате за судски совет за да можете да влијаете на сите процеси во државата. Комисија од судски совет ви го амнестира градоначалник кој што ви е ставен на црната листа. И вие зборувате за европскиот пат. И вие можете да бидете проевропски ако сте СДСМ и ДУИ и да бидете антиевропски во секој друг случај. Значи, и кабелот да бидете од болниците кои што изгореа, за жал, ке бидете проевропски, а ке бидете антиевропски, ако сакате, ако зборувате за вистинските факти, за вистинските аргументи, на крајот на денот ке кажете, повторно не сте слушнале. Знаете зошто? Затоа што не го слушате народот, се отуѓивте од народот. Излезете, поминете, прошетајте, поразговарајте. Мора да завршуваме. Ова сакав моето последно прашање во сенка на целите овие уставни измени и политичкиот контекст. Навистина скандалузни наоди беа тие, скандалузни најави за злоупотреба на ЕУ фондовите кај нас. Оно што го добивме како најава е дека од 2017-2022 година се извршени одредени постапки, што точно не кажуваат за кои за постапките, односно не кажуваат за кои проекти. Верувам дека во периодот што следи ќе добиеме информации, секако институциите согласно законот да си постапат по тие наоди кои што ги има ОЛАФ. Оно што го знаеме дека постапките се одвивани од 2017-2022 година, што значи дека не е конкретно за овој период кога Социјалдемократскиот сојуз на власт, туку и за претходниот период. Така да апсолутно и во изминатиот период покажавме дека кога се однесува во делот на правдата постои неселективност и треба правдата и законите да важат за сите подеднакво, смешно. Така да ги повикуваме институциите да постапат по било какви наоди кои што ќе произлезат во јавноста, односно кои што ќе произлезат од ОЛАФ, и соодветно на тоа да има и одредени реперкусии кон потенцијалните сторители на прекршување на законите. Така да, празни се овие флоскули, празна е оваа демагогија која што слушаме од опозицијата, не само од колегата Левков, туку и во изминатиот период и од останатите и пратеници и носители на високи партиски позиции во ВМРО-ДПМНЕ, и тоа е замена за тези. Секогаш кога не им одговара тезата, се навраќаат за одредена постапка и за одредено деяние во минатото, се со цел да избегнат суштината и главното во она што се случува. Така да доаѓаме во момент каде што од кој ќе нема назад. Добро, мораме да завршуваме. Што беше смешно, Левков? Ние, ВМРО-ДПМНЕ одлучува дали ќе граѓаните, внимавајте, граѓаните знаат дека напред или назад. Граѓаните знаат дека кога станува збор за право и правда, секогаш ја добива, така кажа колегата Кајски, во држава во која што имате 3% доверба во судството и 2%. Но Левков, не бидете и од овој факт дека ОЛАФ истрагата од 2017 се води до 2022, но може да се опфатени
случај во време на ВМРО ДПМН? Од 2017 до 2022 национален координатор за ИПА фондовите НИПАК скратено е Бојан Маричич. НИПАК или националниот координатор е одговорен за планирање, трошење и известување како се трошат средствата. Ако 2023 година ви се отворени 18 истраги, значи немате како биле потрошени тие средства. И истиот тој ке се грижал за европскиот напредок на Македонија. Знаете дека имаме 3 до 4 пати повеќе истраги од било која друга земја која што ги користи овие фондови. Не ни се празни на нас мускулите, полни ви се на вас джеповите, колега Кајевски. Мора да завршуваме, Кајевски, на 10 секунди. Промена пак на 10 секунди, мора да завршиме. Празни безни, празни мускули. Секогаш ги фаќа нервоза. Секогаш ги фаќа нервоза. Истрагите многу... Истрагите видовме, слушнавме, имаше и бомби, слушнавме. Знаете како голема илузија е кога треба ВМРО ДПМН да говори за криминал и корупција. Партија која што партиското седиште во постапка за одземање на партиското седиште затоа што нелегално е стекнато. Така да. Влегуваме во теми, но само на кратко, само ќе се вратам, ќе се вратам да кажам, не, јас мора да завршувам. Не знам што друго да кажувам со ова. На кратко. Суштината во целата и оваа дискусија, но и претходно е што понатаму и како понатаму. Дали државата како до сега ќе продолжи по европскиот пат или државата ќе се врати назад? Важно е да излеземе чесно пред граѓаните и да кажеме за која идеја и за која визија, односно како ја гледаме државата, така да повикот и апелот е до пратениците до ВМРО ДПМН да гласат за уставните измени, доколку имаат забелешки во делот на текстуалниот дел на амандманите. Тука сме мора да завршиме на вистина, ве молам. За 7 години над 30 милиарди евра и кога се прашувате како ќе водиме, погледнете го видеото, како до сега, мора, како што ви каже Али Акмети. Морам да одјавам. Левков, Каевски, ви благодарам на двајцата. Тука почитувани завршува разговорот со пратениците Каевски и Левков. Од мене пријатно.